Музика, скара, весели и насмејани лица. Ваква беше атмосферата во струмичко Турско маало. Ниту дождот не ги спречи верниците од исламска вероисповед да го слават и да се радуваат на еден од најголемите муслимански празници. Започнува тридневното славење на Рамазан Бајрам, празник кој според верниците носи полни раце дарови, милост, берикет и проштевање. Сабајле станеме у 2 сато, вечераме. И чак 8 сато вечер едеме. Постиме цела вечер. И сабајле станеме у 2 сато, 2 и пол станеме, јадеме, пиеме и чак вечер 8 сато отвориме го Рамазанов. Ама многу благодарна сум у Бајрам, многу сум. Ова многу убаво. Не, не, учиме без вода, без јадење, многу убаво. Арно ми дојде на нас, нема ништо за плаќа Господ, арно. Дава Господ сила на нас, арно дава. Денеска гости почекуваме, гости да дојдат, гости пречекуваме, арно да биде, всичко убаво. А постот како го издрживте, едномесечниот пост? Постевте ли? Да, да. Постев. Не е тешко. Ќе се научиш. Еден месец јас постих, ќе се научиш. Првиот ден иде тешко. Та, после ќе се научиш. Господ, фала Бога, што излеземе на таа. Дава сила, всичко дава. По едномесечниот пост во кој верниците се воздржуваа од храна и пијалоци од зора до зајдисонце, денеска во сите џамии се служи утрински Бајрам намаз. Постот претставува и воздржување од лошите мисли, духовно воздигнување на моралните и човечките вредности. Посто беше малку тешко, 30 дена се постуваше. Сабајле ќе станеше раното кај 3, 3 и пол сатот, најкасно 4, 4 и пол сатот. Ќе се најадеш, ќе апнуваш нешто, вода ќе се напиеш, кафе, било што. И после цел ден ништо, ни вода, ни цигари, ни, ама ништо, ништо, ни леб. Цел ден, вечер до 8 сатот. Вечер до 8 сатот, чим ќе пее во џамија, ќе се пее оџата и езан, се вика езан, пост езан, ќе зимаш една чаша водичка, ќе се напиеш една глотка и после ќе вечераш. И секој ден така, 30 дена. До ден денеска беше последен ден. Сабајлен беше бајрамска намаз, нели, одат во џамија сите, тие што постаат и сите се клајнаа и толку заврши, мислам, постот. И сега е бајрамска, Бајрам се слави денеска, сите. Во исламската религија Рамазан е светиот месец кој е девети во лунарната година и секоја година се поместува за 10 дена наназад, а воедно е и месец на почетокот на објавата на Куранот. Самиот празник е строга должност на секој муслиман. Празникот Рамазан Бајрам се слави по завршувањето на светиот месец.